Состојбата во Струмица и регионот со коронавирусот останува загрижувачка. Во последната дневна статистика, здравствените власти во овој регион регистрираат девет нови заболени од ковид-19, но и две лица кои починале од компликации на вирусот. Од Центарот за јавно здравје Струмица информираа дека станува збор за две жени на возраст од 29 и 44 години. Новозаболените се претежно од градот Струмица, тврдат од Центарот, од каде брифира дека станува збор за помлади лица, кои деновиве ги почувствувале првите симптоми. Информира дека сите термини за ковид тестирање во Струмица на пунктот се закажани од страна на матичните лекари. Дека состојбата станува загрижувачка зборува и фактот што на инфективното одделение во Струмичкиот медицински центар сите болнички соби се полни со лица кај кои е дијагностициран ковид-19. Актуелната состојба со ковид-19 во Струмица е релативно загрижувачка. Бројот на заболените од коронавирусот постојано расте, а во последниов период со овој вирус заразени се повеќе лица на возраст од 15 до 30 години. Вака констатирале и претставници од повеќе институции на координативниот состанок кај градоначалникот на Струмица Косте Јаневски за поефикасно почитување на владините мерки и препораки за спречување на ширењето на коронавирусот. Според нашите информации, на состанокот сите ја споделиле загриженоста и алармирале за максимален ангажман на органите кои изрекуваат казни за доследно почитување на мерките за заштита, посебно во ноќните часови, кога сѐ поизразени се забавите и групирањата на младата популација. Од овој состанок, градоначалникот Косте Јаневски уште еднаш апелираше до сите граѓани за почитување на мерките, задолжително носење маска и одржување физичка дистанца, пред сѐ и за одговорно однесување на сите физички и правни лица, како клучен фактор за стабилизирање на состојбата и заштита на здравјето.